Неделат само уште неколку денови од прославување на новогодишните празници. Денес е последниот пазарен ден во Каменица од годината што изминува, како што дознаваме од пазарџиите. Најмногу се троши сезонскиот зеленчук, продукти од кои се прават салати, а тие се неопходни на славските трапези. А малку луѓето избегуваат, пошто гледаат, вика, таа е, вика, корава. А зелката е за свежа салата е експерт. За туршија малку покасно стасува. И тоа е маната. Иначе цената е добра. Има многу зелка и побарано, ама и останува. Пошто има многу. Како, каде и со кого најчесто размислуваат Каменичани да ја дочекаат годината што доаѓа? Како и секоја година, ние сме на село, имаме се, нешто за внуци, мандарини, помаранџи, бананки, повише не земам. Па дома, тука са ми внуците, внуки, синове, снаи, домашна атмосфера. Зелеништето е добро до сега, не е многу зголемено. Иста цена е како и до сега, не са, за Нова година не е зголемено. Банана 60, мандарина 60, лимон 60, супер е. Така, зелки, Така, зелка 20, 40, морков, ништо не са покачили. Са за са е добро, кој може да си земеме и ние. Ја зимам 10.100 динара пензија, ама са земах и 6.000 и таква помош и само за јадење си купувам ја. Зајтин, земах си мандарини, те лимони, инаку толку не ни достига со 10 да си ја пазарувам, да си направа трапеза за Нова година, за Божич сега и тоа многу убаво ми дојде. Дома сама, ја чисто сама си седа и дома сама ќе си права Нова година. Децата си башка седат, и од короната не смеа да ода никаде, оти јас сам у години веќе, 70 штом напаних и веќе не смеа да ода никаде, порно сама дома. Како и сите други луѓе, така и граѓаните на Каменица имаат желба годината што доаѓа да донесе радост, берекет, добро здравје и успех во секое поле и што поскоро да се помине и заборави вирусот со кој цел свет мака мачи речиси цела година.